Велешкото економско училиште „Јовче Тесличков“ и годинава го организираше Саемот на бизнис и претприемништво. На него идните економисти ги презентираа виртуелните компании кои веќе неколку години функционираат во ова училиште. Саемот се подготвувавме со флаери, со знаменца. Секој посебно дома изработуваше и искористуваше својата иновативност и креативност. Имаме свој каталог, каде што може да ги погледнете производите со кои виртуелно ги продаваме. И фактури, на фактурите пишуваме кои производи се продаваат, исто како во секоја компанија. Ние сме виртуелна компанија во склоп на ОСУ „Јовче Тесличков“ Велес, претставува хотели, имаме претставништво во Париз, Рим и Лондон и на тој начин вршиме сместување на нашите клиенти, значи сѐ што се одвива во компанијата работиме вистински, само без присуство на пари, парите се виртуелни. Секако и згради, сѐ друго што има. Интересно ни е, работиме како во вистински услови, стекнуваме пракса, што тоа многу битно за нас и за понатаму и сега. Нашиот штанд се занимава со виртуелна училишна компанија за цвеќиња. Ние сме виртуелна училишна компанија која продава цвеќари, вршиме набавка и продажба на повеќе цвеќиња видови. Може да се нарачаат по поволни цени, вршиме украсување и декорирање на свадби и на разни свечености. За директорката на Економското училиште, овој начин на работа преку виртуелни компании е најдобар начин учениците да се стекнат со практични знаења. Она со што посебно се гордееме е белегот на нашето училиште, а тоа е моделот на тренинг фирмите, кои се иновативен, близок до практика метод на обука, модел на едно трговско друштво, во кое случувањата се транспарентни, што дава можност учениците да го трансферираат своето знаење во практика. Поддршка за ваквиот начин на работа на Економското училиште пристигна и од градоначалникот Чедиев, кој го отвори Саемот за бизнис и претприемништво. Се гордеам што сум градоначалник на општина во која младите креативци секојдневно работат на пронаоѓање на нови модели на претприемништво, ги следат светските економски трендови, умеат да тргуваат. А всушност тоа е вистинскиот свет на бизнисот. Движечка сила на светот, што го оставаме ние во ваши раце, јас сум убеден дека тоа се сигурни раце. Овие виртуелни компании на младоста се всушност практична проверка на наученото знаење. Генерална проба пред директниот судир во светот на бизнисот надвор од училишната зграда. Инаку, во рамките на Саемот, традиционално, посетителите се вклучуваат во тргувањето со виртуелните компании преку кредитните картички кои се набавуваат на штандовите.